24 анализа, добра вечер и добро дојдовте. Брисел од сред Скопје со јасна и конкретна порака, Европа очекува законот за јавното обвинителство да го изгласа актуелниот собраниски состав. Ке се надминат ли власта и опозицијата или ке соберат ли сили преданиците предизборно да ги остават настрана партиските интереси и да работат за интересите на државата. Во законодавниот дом веќе на големо теча кампања, блокади, обструкции, тапкање во место, штанцање на закони по скратена постапка. Кампањата на големо и надвор од законодавниот дом, министрите и дополнителните заменици министри се којдневно се обвинуваат за криминал и корупција и со контраобвинување за криминал и корупција. Во ова мачно предизборија до 12 април, што се може да очекуваат македонските граѓани? Во албанскиот блок на големо се подготвуваат исто така за избори. Тројната коалиција која што се најавува уште не направена пред растурање. Кој ќе победи на 12 април, бидејќи сите прогнозираат победа, но и на најбитното, кој ќе ја формира владата? Ова се прашањата и тезите за кои што вечерва ќе дебатираме. Јас сум Душица Мрѓа, вечерва гости во 24 анализа, Костадин Костадинов, СДСМ пратеник, член на извршниот одбор. Добро вечер, добро дојдовте. Благодарам на поканата. Благодарам што ја приватите. Арбен Таравари, генерален секретар на Алијанса за албанците, градоначалник на Гостивар, ама тоа оваа вечер ќе го ставиме малку настрана. Партиски ќе дебатираме. Добро вечер, ви благодарам што прифативте поканата. Благодарам на поканата. Добро вечер. Нафина Стојановска, член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и пратеник од опозицијата. Добро вечер и благодарам што прифативте поканата. Добро вечер и добро ве најдов. Законот за јавно обвинителство. Новиот еврокомесар за проширување вчера беше јасен. Европа очекува конкретни чекори да се донесе, како што кажа, овој актуелен состав. Становска од вашата партија денеска најава дека денеска сте добиле нова верзија, како што велите, на Законот за јавно обвинителство. Од Министерството за правда попладнево за телевизија 24 вела дека тоа е истата она од пред нова година верзија, меѓутоа вие тогаш не сте покажале интерес, па денеска вие препратиле. Вака сега околу интересот кој колку го покажал поднос на овој закон, јавноста е добро запозната. Преговорите за овој закон започна уште во март минатата година, беа интензивни еден период. Се додека не се случи аферата Рекет, не се обелодени, интенциите на владеачкото мнозинство беа многу јасно видливи прочитани дека намерата со тој предлог закон им беше да се спаси Катица Јанева од специјалното јавно обвинителство, да се префрли како државен јавен обвинител, за да сите овие интензивни преговори меѓу нашите работни групи негде кон крајот на септември завршат. Стагнираат. Предметите од СЕО се префрлија незаконски во јавното обвинителство. Дури и имавме изјава на министерката Десковска, која што би сакала да ја, точно да ја прочитам, да ја цитирам, од 13 септември, каде што изјави може би носењето на законот веќе не е нужно заради продолжување на предметите на СЕО, но потребен е заради исполнување на обврските од стратегијата за реформа на правосудниот систем. Слична ваква изјава министерката даде негде и на средината ноември, што значи дека нивните намери биле предметите да продолжат, се префрлија како што се префрлија и после тоа се стагнира. Е сега, чиф интерес бил овој закон да се сработи или не, нека оцени јавност. И после вчерашната посета на еврокомесарот, веќе гледаме, одма уште денес добиваме предлог закон. До сега го немавте виден овој предлог не, закон? Не. Костадинов? Неболозно е тврдењето на почитуваната колешка. Секако, нашиот став е јасен уште од стартот. Дека мора во име на правдата, во име на воспоставувањето на правната држава, да се донесе новиот закон за јавното обвинителство. Еврокомесарот за проширување, господинот Вархеј, беше многу јасен во неговите ставове, а тоа е патем пушти порака дека сите тврдења и сите заложби на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, за кои што до ден денеска се залагаат во однос на амнестија на криминалот и криминалците во нивните редови, не смее да помине. Од суштинска важност за државата е да помине новиот закон за јавното обвинителство. Ние цело време ги повикуваме сите политички партии во парламентот на Република Северна Македонија, да се издигнеме сите заедно над нашите партиски интереси и во име на правната држава го поддржиме законот за јавното обвинителство. Би сакал овде да кажам дека
Навистина не им е лесно на нашиот преговарачки тим, кога од другата страна на масата на преговори ги имаш Антонио Милошовски, кој што всушност е еден од обвинетите во случаите кои што ги водеше специјалното јавно обвинителство, како и двајца адвокати кои што застапуваат луѓе кои што се со обвинение исто така од страна на специјалното јавно обвинителство. Тука ќе се сложам, не знам ништо страно не кажа во однос на министерката Десковска, затоа што од особена важност беше да предметите на СЈО имаат известност. Тоа го обезбедивме, но сега важно е да го донесеме и законот за новиот закон за јавното обвинителство, што всушност се и препораки од Европската унија. Телевизија 24 објави нацрт верзија на законот на 18 декември. Зошто дури денеска го пративте на опозицијата како што велат ја? Јас мислам дека има формирано работни тела за оваа последна верзија. За подетални информации во однос на тоа што е договорено, дали има разговори, нема разговори, не сум дел од телата кои што преговараат законот за јавното обвинителство, затоа би ве упатил таму, не сакам да шпекулирам за информации кои што ги немам во моментот. Еве уште еднаш ова е убава прилика да се упати апел, па еве и преку колешката Дафина Стојановска, до сите пратеници од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ да се издигнат над теснопартиските интереси и да конечно покажеме дека навистина се залагаме за воспоставувањето на правната држава. Имаше многу добри предлози од страна на председателот на СДСМ Зоран Заев, кои што тогаш, не знам од која причина, не беа прифатливи за опозицијската ВМРО. Пакам Таравари да го слушам, пак ќе ви дозволам да репетирате. Yes. Господин Таравари, вашиот став беше, вие како Алијанса за албанците ста надвор од овие преговори? Апсолутно. Значи, жал и за законот за јавно обвинителство, и за изборниот модел, и за пописот. Постојат работни групи кои се сочинети само од членови на ВМРО и СДСМ, што мислам дека не е коректно. Треба да бидат повикани и други, барем една албанска или две албански партии да учествуваат во тие работни групи. Ние, јас денеска пред да дојдам ваму, ги контактирав нашите пратеници од Алијансата за албанците, дали имаат предлог, новиот предлог закон за јавно обвинителство, и тие немаат таква информација, немаат се уште материјали. Ја нема да коментирам ништо, освен тоа што беше нашиот став, не овој месец, туку требаше тој закон да се донесе пред 3-4-5 месеци, за да почне да функционира правната држава. Ја мислам дека овие натегање меѓу ВМРО и СДСМ никако да не се донесе, и моди во прилог и на едната и на другата страна. Зошто? Па не знам, очигледно дека до им година и на двете страни да не функционира правната држава. Некако сите очекуваат да дојдат нови избори, па потоа да се види што ќе се случи. Инаку ние начелно сме да се донесе некој закон кој што ќе биде со консензус прифатен од сите, ако може, тоа е најдобро. Ама ја мислам дека во тие работни групи добро би било и коректно би било да се повикаат и пратеници албанци. Се согласувам со Арбен Таравари дека треба да се вклучат сите, макар барем оние политички партии кои што се дел од парламентарниот состав. Предлог законот, кој што дури денес имаше изјава и господинот Талат Џафери дека нема да го стави во собраниска процедура доколку претходно не се постигне договор. Значи тоа е тоа, овој закон треба да се донесе со широк консензус. Секое носење на сила или ги спомена колегата Костадинов амнестијата, па амнестија само вие правевте за ваши успеси на политичко поле, да се изрази. Амнестија вие правевте. Во очи на промена на името на државата. А во однос на тоа дали Антонио Милошовски е обвинет, вие треба да внимавате на правото на презумпција на невиност. Обвинет и осуден има разлика. Дека е делот случајите. Обвинет и осуден има разлика. И дали случаите, дали ние сме биле против тие случаи да течат, па вие гледате дека секој ден течат случаите. И таната и траекторија. Дали некој за тоа нешто го кочи тој процес? Дајте, кажете? Мислам, народ не гледа, бидете малце сериозни. Да. Зашто? Вие го обструиравте законот за јавно обвинителство. Зошто го обструиравме? Затоа што вашата намера беше да се спаси Катица Јанева. Затоа што единствена цел беше тој предлог закон. Се обидувавте? Не. Да. Тој предлог закон не беше според европските правни стандарди, колега Костадинов. Да,
И вие кога пред... Значи, апсолутно много е јасно. Само што предметите незаконски ги префрливте од специјалното во јавното обвинителство, вие веќе прекинавте секакви преговори, министерката изјави дека нема интерес во овој закон да се носи така на брзина и се остана. За да вчера ве подсети господинот еврокомесар дека без тој закон нема шанси да има некаков датум. И сега вие повторно тоа ќе го средите на брзина. Дека вие до 12 февруари треба да го средите. За јавното зошто? Ви кажав зошто? Затоа што сакавте да ги амнистирате криминалите и криминалците. Кои криминали? А криминали што се во тек сега во, ова, во време на ваше владење? Зоран Заев ви понуди обвинител посебен, кој што ќе истражува Зоран Заев пред да стане премиер ветуваше дека обвинител ќе бира опозиција. Колешка, дозволете ми да се... Се на сите ветувања. Душица, ако може само кратка реплика. Да се слушаме и да го вклучиме во дебатата, да не биде дуелова. Сосема парламентарна нека биде дебатата. Ке ги почитувам сите учесници во дебатата секако. Колешке, во однос на некакви нови обвинувања за кои што вие тврдите, мислам дека беше периодот пред нова година, во екот на преговорите за законот за јавно обвинителство, кога председателот Заев ви понуди да предложите обвинител кој што ќе се занимава исклучиво со наводни ваши нови сознанија за наводни криминали на новата влада, предводена од СДСМ. Не прифативте. Што требаше да ви прифатиме? Владимир Панчевски да биде новиот јавен обвинител? Значи, ние не стигнавме до тоа. Тоа се само, тоа е само спекулација. Дали воопшто треба да се преговара за тоа? Воопшто не стигнавме до тоа да имаме ние предлог. Ве молам, знам дека нервозата е огромна кога станува збор за заштита на криминалот од ваша страна. Но бидете принципиелни. Дајте да ги поставиме правилата на игра или да се слушаме, или да се надвикуваме. Јас сум за да се слушам. Колку и да не ви одговарам темата, сепак сметам дека имате етичка како одговорност. Мислите да не ми одговара темата, па темата беше најавена денес зашто ќе разговараме. Мислам, внимавајте што да зборувате. Па не зборувате нешто така, само колку да го ве молам и двајте просторот и време. Молам да, ве молам ни беа дадени зашто ќе зборувате. Да, не сум така, молам. Да, ве молам. Да не се влегувате во збор, да се заслушаме на крај и сакам да Таравари да биде дел од дебатата, ова да не биде дел. Господинов Кусо, завршата мислата и сакам Таравари да го прашам. Секако, нашите црвени линии, нешто за кое што не се преговара, а тоа е Панчевски, кој што има пресуда. Ама кој ви го даде Панчевски за име? Значи, зборувате за спекулации. Еве, пак не ви одговара сега темата. Без нервози, колешки. Ве молам без нервози. Абсолютно не сум нервози. Дали треба да преговараме за амнестија на криминалот и криминалците на ВМРО-ДПМНЕ? Нема да преговарам. Се знаат кои се црвените линии преку кои нема да одиме. Дека ни треба закон за јавно обвинителство. Апсолутно ни треба. Се залагаме за носење на новиот закон за јавно обвинителство од старт. Кој е тој што бега? Кој е тој што бега од носење на закон за јавно обвинителство? ВМРО-ДПМНЕ. Зошто? Заради тоа што тој им беше единствена шанса преку која што пробуваа да се ги заштитат криминалците. Тоа е јасно, тоа им е јасно и на граѓаните. Но закон за јавно обвинителство требаше да биде реформа во правосудството која што и Брисел ја бара од зимјава со години на назад. Каква реформа во правосудството има кога ќе има опозицијата свој обвинител, власта свој обвинител? Апсолутно не. Државниот јавен обвинител го бира власта, парламентарното мнозинство, според начинот на избор. Сеа вие предлагате, мислам беше порано предлог одбиен беше, тоа што сега го зборувате, опозицијата да добие предлог подмиван избор. За сомневањата кои што тие ги имаат за криминал за власта, вие ваш обвинител за вашите сомневања, каква реформа во правосудството е тоа? Секој со свој обвинител? Кога седнуваме на маса да преговараме, треба да ги имаме сите аспекти и треба да имаме она што е наша цел и она што е најважно за државата и за граѓаните, секако особено во однос на нашата интеграција, тоа е законот за јавното обвинителство. Дали вие мислите, ева, Костадин Костадинов, дека е реформа во правосудството, власти и опозицијата секоја да си има свој обвинител? Не мислам дека е, но сметам дека опозицијата не можеме да ја измислиме, нема до таква мок како се да само да измислиме опозиција. Ваш предлог беше, господин. Затоа што инсистира и председателот Зоран Заев во еден момент рече, еве ви ваш обвинител ако сакате, истражувате се што мислите или имате некакви сомневања за криминал. Опа, тоа не е реформа, тоа е дел. Обвинител по ваш предлог. И тоа не го прифати. Тоа е дел, не е реформа. Не можеме преку црвените линии. Не можеме да преговараме за амнестија за криминалот и криминалците. Господине Таравари, вашиот предлог беше СЈО да продолжи да постои? Апсолутно, да. Законот за СЈО се уште си важи. Да, мислевме дека СЈО треба да функционира. И специјален јавен. Луѓето може да бидат сменети, меѓутоа како институција СЈО и треба на државата, не да биде дел од
општото јавно обвинителство. И нашиот предлог беше председател на СЈО да се побара странец, да биде странец кој што би бил, ете, да речеме, неутрална особа кој што нема да, да биде обвинет ниту од позицијата, ниту од опозицијата. Може дека... да има и уставни пречки за такво нешто? Може и тоа да се смени и со закон, може да се смени. Не е никаков проблем. Ако има добра волја и сакаме, а секогаш сите препораки од сите релевантни институции меѓународни е дека на Македонија пред се и треба функционирање на правната држава. Друг начин ја не гледам. Беа ВМРО на власт, сеја се СДСМ, иста песна, ист филм со други глупци. Затоа ни требаат луѓе кои што се кредибилни и кои што ќе бидат прифатени од сите страни, а ние сите претендираме и ВМРО и СДСМ да одиме во Европска Унија. Ете од Европска Унија да побараме да ни дадат 2, 3, 4, 5 имиња кои би раководили одреден период, 5 години или 10 години со СЈО и после тоа би можеле да продолжиме ние самите. Овој предлог не најде на поддршка? Па од искрено ова го зборевме и со амбасадорите од различни држави кои што се во Македонија. Идејата им се допаѓа. Не одбиваат, барем јас тие информации што ги имам, нема некаква одбојност ниту од ВМРО, ниту од СДСМ, меѓутоа не се баш и да речам, не ја прифаќаат by default, така да речам, инаку тоа може да оди. Ако сакаме реално да функционира правната држава, ова не е единствен лек во моментот. Дали ќе дадете поддршка за новиот закон за специјално? Ние не сме го видели. Откако да се види, да го видат нашите експерти, правни експерти, ќе го дадеме нашето мислење. Начелно, мислам дека тоа не овој месец, туку требаше пред 6 месеци да се донесе. Трамска, кажавте дека денеска сте го добиле законот, верзијата, како што вели Министерството за правда, е истата, таа трета верзија од пред нова година, со неа, како што објави тогаш Телевизија 24 повеќето медиуми, надлежностите на СЈО се селат во обвинителството за организиран криминал и корупција. Случаите, нормално, продолжуваат и пред истрагите, и истрагите и така натаму. Тоа ли ви е болката? Не, апсолутно немаме болка. Болката ни е во тоа што тие не беа принципиелни. Ние имавме многу забелешки во однос на предлог законското решение, затоа што не беа во него вметнати многу европски правни закони. Не беше тоа предлог законско решение според правилата на Венецијанска комисија. Се работеше и за човекови права. Значи, за тоа се работеше. И за тоа толку се преговараше. А никој не зборува за амнестија. Ние ВМРО, како ВМРО ДПМН, ние за тоа и го осудуваме Социјалдемократскиот сојуз, затоа што се што ветуваше, ништо не реализира. Тие дојдоа на власт за да го прават она за што го критикуваа предходното ВМРО ДПМН. Тоа и значи... затоа народот е разочаран. Тоа значи... Затоа народот е разочаран. Народот на 12-ти април ќе каже. Тоа значи дека немате проблем со продолжување на предистрагите и истрагите кои што сега се селат во организиран криминал? Тие веќе ги преселија незаконски. Сите предмети ги преселија. Со кој закон ги преселија? Кажете ми се за наредбата на Катица ви беше проблем. Никој не ја виде. Во преговорите тоа и Мицковски го имаше неколку пати кажано, пред истрагите и истрагите беа проблеми доказите. Така беше. Сега се обезбедуваат. Ама сега закон... не можеме да зборуваме затоа што ова предлог законско решение денес стигнато неблагодарно и преамбициозно од моја страна би било. Јас ниту сум правник, ниту правник експерт, правен експерт, ниту членувам во комисијата за преговори, значи премногу е рано да го кажам. А колегата Антонио Милошовски денес изјави, отворени сме да седнеме повторно на маса, но колку овој временски период нас ќе ни даде да ние имаме едно квалитетно законско решение, а не само затоа што вчера еврокомесарот не опомена, и за тоа не знам. Прашувам, што... приоритет на оваа влада да се биде носење на закон за опојни дроги и психотропни субстанции или носење на закон за ништење... Значи, ве молам, само што околу на брзина вакви закони не дозволува да се носат. Имаше време и време. Зошто тоа не го викам, например, за законот за безбедностните служби? Се си течеше како истите што треба. Проблеми кои што беа и до менаджирањето на Десковска, или е до интенцијата на социјалдемократски. Не бе колешке, до намерата на ВМРО ДПМН. Мислам, дајте бидете искрени до крај. Не е до менаджирањето на госпоѓата Десковска. Исклучиво до незината менаджирање. Не е до интенцијата на СДСМ. Кога и се брзаше, кога се појави колешке, рекет... Сакате да кажете, еве ви уште една реченица, кажете. Па вие ми се метнавте во збор, не знам дали се сеќавате. Не, извинете, ви. Во ред. Кажете вашата вистинска намера без да лажете.
еднаш охрабрате се и престанете да лажете. Извршната власт да ги трне рацете од судската власт. А не Тръгнете вашиот председател, бивш два пати аболициран народот, криминалец, да биде прв реформатор на судството. Да и вие ќе кажувате за право и правдина, ве молам. Абсолютно никаква нервоза нема. Никаква нервоза нема. Ќе ви става. Бидете коректни. Термин ќе ви става. Бидете коректни. Да, со таймер може би подобро да било. После реклама, ако успеем. Се надам дека колешката ќе дозволи да се доискажам конечно. Ќе почнам од почеток. Немојте да ги лажете граѓаните. Единствената намера на ВМРО-ДПМНЕ за да не помине овој закон за јавното обвинителство беше прво така наречените бомби да не важат како докази, второ при превземањето на процесите, на случаите од страна на државното обвинителство, сите случаи да почнат од почеток, купување на време за да можат делата да застарат. Тоа ви беше намерата. Тоа го правите и со вашите пипци кои што се уште ги има. Еве отворено кажувам. Се уште ги и сега вие ќе ми кажете да ги тргнете рацете од правосудството. Па и Јово Вангеловски до вчера председател на Врховен суд имал десетици и десетици предмети кои што ги држал во фиока. За какво правосудство ќе зборувате? Па еве дадовме шанса 2,5 години. Даваме шанса на правосудството кое што треба да биде, дозволете ми, во криминал, дозволете ми колешка, до гуша заглавивте во криминал. Ке зборуваме и за криминалот. Ке зборуваме. Каде е независно правосудство, зборуваме уште узурпирано од ВМРО-ДПМНЕ. Па уште да штитат колешки. Како тоа не штитат, и јас од овде, ова е убава можност да се упати апел, да се упати апел до граѓаните. Што поголем нека биде притисокот од ден на ден. Нека Зашто биде притисок? Тоа и врз власта, нека биде Зашто тоа и врз притисок? Работа на судовите е да си работат. Нема тука притисок од граѓаните за да работат судиите и судовите. Народот врие за тоа што врие судиите, вас, судиите го штитат криминалот на Груевски и луѓето околу Груевски. Каде е криминалот од рекет, колега? Само со тројца обвинети ќе заврши? Еве, колешке, има случај. Слободно нека тера до крај. Секој за кој што ќе има индиции, за разлика од вас. Може да почнам. Те молам, јас морам да одговорам. Има осудување од страна на колешката. Обвинувате за рекет. И јас споменувате Катица Јанева. Рекет, јас. Рекет е јавна тајна, колега. Како тече случајот за рекет, а како останативе? Да ве подсетам. Катица Јанева ја гласавме сите ние. Не заборавајте дека и вие дадовте глас за Катица Јанева. Да. И сите сме разочарани. Но не би сакал на вистина. Не бевте разочарани до средина заради, на јули негде. Само заради грешките ви од Катица. На одредени, нека биде еден, нека бидат и пет и десет луѓи од правосудството, да фрлам дамка врз целото правосудство. Не можам заради 15 суди кои што го штитат криминалот на ВМРО-ДПМНЕ, да го збришам цело правосудство, цело судство. Има таму честни луѓе, треба да им дадеме шанса. Треба да им дадеме шанса да докрај ги истераат првите. Вие сте че шансата. Ајде да шанса им дадовте. Вие сте че мандати, уште шанси давате. Како земате сила за тоа што судиите кои што го штитат вашиот криминал, срамота е ова, луѓе гледа. Ве молам, двајца судиите кои што го штитат криминалот на ВМРО-ДПМНЕ ги поддржувате. Јово Вангеловски, Владимир Панчевски. Зова ли да правиме мова? Па тоа е тоа. И ќе ме слушате од ден на ден, да. И тоа се погласно ќе ме слушате. Ајде, господино Тарварија, го слушам. Очигледно треба да бидете малку понепарламентарен од останатите соговорници. Само што се лични препокувања, така не би сакал да влегувам во таа полемика. Колку и во предизборијата и во овие, јас како што велам, мачно предизборија од 6 месеци кое што трае и трае и трае, бидејќи Македонија во кампања е од моментот кога се најавија. Одма после председателски избори се знаеш дека ќе има избори, само не знаевме кога, дали декември, април или септември. И во целото ова мачно предизборија, секојдневни клучни теми се токму овие теми за кои што вечерва вака жестоко дебатираат Костадинов и Стојановска. Рекет, судските случаи, амнистија на криминалци, обвинување за контра, амнистија на аболиција на криминалци и така натаму. Колку тоа според вас ќе биде она што ќе ги определи изборите, колку тоа може во албанскиот блок да се принесе? Дефинитивно тоа. Слушајте, река 27 и така натаму. Апсолутно, тоа дефинитивно влијае врз гласачкото тело и нормално никој не очекуваше преке да се случи. Меѓутоа се случи, се очекуваме разврска да има од тоа. За жал и случаевите од 27 април, очекувањата искрено после
изборите декември 2016 година беа огромни за СДСМ. И јас бев еден од тие кои што веруваш дека ќе започне државата и ќе тргне на прав пат. Меѓутоа, после тоа се случија работи кои што не се убави, кои што реков, повторно ист филм со други глумци, кои што ги разочара повеќето гласачи, албанци и македонци. Овде сите живеат заедно и на сите им интересира да функционира правната држава и целосно системот, и образовниот систем, и здравствениот систем. И за жал, освен, ја велам често, единствена работа на, за која што би симнал капа на господинот Заев е преспанскиот договор. Друго ништо не се случи, освен секојдневни афери кои што само ги разочаруваат луѓето и гледате, имате огромно одење на луѓе кои што се иселуваат. И тоа е веќе загрижувачка цифра. Внимањето за судството, извинете, во албанскиот блок е дека опозицијата, албанската опозиција, ја таргетира партијата на албанците во власт. Дуи, токму за оние случаи за кои што велите вие дека процес, политички затвореници така натаму. 18 години сте слушнале некој процес за некој функционер од Дуи? Ако знаете, еве, сите ги прашувам, нека ми кажат еден функционер, не велам дека сите си во Дуи има добри луѓе. Апсолутно. Меѓутоа, може би има еден што се сгреши. Слушнавте за овие три години, оти господинот Заев излегуваше со бомбите, во тие бомби ги слушавме и одредени политичари албанци. Ни кажуваше дека и координаторот на тие се вмешани заедно со ВМРО во одредени криминали. И на крај испадна 20 случаеви за ВМРО и ни едно за Дуи. Ја не велам дека сите од Дуи треба да се судат, меѓутоа барем некој што се сгрешил, требаше да им поверуваме дека стварно овие не селективно работат. На ЕУ Палими му се суди, актуелен координатор на пратеничката група на ДУИ. Нема да му се суди, сигурно. Во судски процес. Нема да заврши процесот никогаш, ви гарантирам. Знаете, од 27 април сите кои што беа учесници, сите се на слобода, освен овој како се вика од Куманово, заборавив што го спаси Зијадница, Фета Алими. Ниеден друг не е осуден. Ги видовме што отвараат врати, што помагаат со камери и на крај заврши само Фета Алими ни крив ни должен. На тој што му ги дал клучевите, тој е на слобода, ово е во робија од 7 години. Меѓутоа, се надевам, изборите, овие избори се многу битни. Зборевме и за сите избори се делат дека се многу битни, меѓутоа, ова е дефинитивно. Ако сакаме да одиме, да чекориме по европски пат, ја мислам дека после овие избори, било кој да е на влада, без разлика дали се да се бони ВМРО, со коалицијските партнери ќе мора да расчистат со се што е криминално и да тргнат. Инаку, нема друго решение, нема друг пат. Или ќе се распаднеме тотално како општество и треба да ги затвориме вратите на државата и да се одиме сите. Добро, ќе продолжиме околу подетално околу изборите и очекувањата, околу сега значи кус одговор од двајцата. Си кажавте што имавте да си кажете за јавното обвинителство и за СЈО. ВМРО вели дека денеска им стигнала верзијата. Ке има ли покана во блиска иднина, најблиска деновива и следната недела за преговори? Јас сакам навистина да бидам оптимист дека еве и ВМРО ДПМН ќе се издигне над партиските интереси да даде поддршка на законот за јавно обвинителство. Навистина не знам кој ќе биде ставот на ВМРО ДПМН. Ете, не оставаме... реков за договор, дали ќе има покана за преговори? Веројатно очекувам, ако има веќе понудено решение стасано до ВМРО ДПМН, секако да седнеме на маса, да седнат преговарачките тимови и да се надеваме и да бидеме оптимисти дека еве, ако до сега докажа дека навистина се против интеграција на нашата држава во Европската Унија и НАТО, еве барам еден момент да се одважат и навистина да поддржат едно такво решение. А јас се чудам зошто чекате некој од надвор да дојде да ви го каже ова. Абсолютно, ја мислам дека работните групи плюс со експерти, па повикајте и некој од албанските партии, нека дојде, нека дискутирате, нека не се согласувам со вас. А имаме експерти. Не се согласувам со вас, господине. Поверите, кажете ми ако е поинаку. Не се согласувам дека чекавме некој од страна да дојде да ни каже, напротив. Цело ова време и по пресконференции и од собраниски дебати повикуваме сите пратеници во рамки на собранието на Република Северна Македонија да се издигнат, еве јас барем
10 пати сум излегол на пресконференција, барем 15 пати во новинарски прашања сум одговарал дека навистина ова е важно за државата, за воспоставувањето на правната држава, да се даде поддршка на законот за јавното обвинителство. Но 20 не се прави тоа со пресконференција. Ја мислам дека треба да се однесувате малце проактивно. Секогаш се однесуваме проактивно. Не мора да биде тоа на пресконференција. Секако забелешките. Јас ви кажувам, јас лично што имам направено во рамки на собранието и дека јас лично не се согласувам со вас за тоа што велите и тврдите дека некој од страна сме чекале да дојде да ни каже. Па, не, напротив. Испадна, да не дојдеше комесар. Немаше. Ја мислам дека немаше ни да се разговара. Од вашата десна страна седи пратеник на ВМРО ДПМН, прашајте ги нив зошто не дадоа поддршка. Пратеникот на ВМРО ДПМН кажа ова што го повтори и колегата Арбен, можам да го наречам по медицинската струка. Значи јас уште на почетокот кажав да не се случеше вчерашното подсетување од еврокомесарот дека законот за јавно обвинителство е битен, вие тој закон немаше воопшто да го споменете. Вие ќе ги решававте законот за опојни други и психотропни субстанции. А во однос на тоа ВМРО ДПМН е да докаже дали е за евроинтеграција, ве молам колега. Додека вашите предходници во Белград плачеа за Македонија да остане во Југославија, ВМРО ДПМН уште во тоа време кажа дека е за европски интеграции. Кога вие не знаевте ништо за Европска унија. Кога вие плачевте по Југославија. Евроинтеграција, ВМРО ДПМН не случајно реагираше за референдумското прашање да го издвоите. Дали сте за ЕУ со она за промена на име? Не го издвоивте. Ако веќе се затоа немојте да повикувате ВМРО ДПМН да докаже дека е за евроинтеграција. Сега ќе ви кажам, немојте да повикувате да не сте помислиле. Зошто не сме сите реформски закони кои што биле во ред, како сме ги изгласале во парламент? Кажете како сме ги изгласале? Покажете. Ма зошто сте нервозни? Ова е дебата. Јас не сум најнормално ќе дебатирам. Но нема да дозволам на ВМРО ДПМН да ја залепите етикета дека е против европски интеграции. Да, ВМРО вчера имаше средба еврокомесар, па дозволете, па јас мислам дека вие повеќе од времето вие го искористите. Абсолютно, ако не. Има некоја минутаж. Обвинувате. Меѓутоа вие дајте. Повелете со пресконференција. ВМРО ДПМН како проевска партија не. Пресконференција. Ма ништо од тоа не е. Колешке, јас на вистина сакам, кога имам соговорник од другата страна, во политичка дебата, во собрание, треба на избори да излеземе, или треба да ги прекршаме копијата, да го знам ставот на партијата. На партијата која што... Ставот во однос на Европска унија, на партијата ВМРО ДПМН. Извинете, колешке, па ви кажав пред малку. Смирете малце топката, слушате ја добро. Вие немате став во однос на преспанскиот договор. Как вие велите, е, така немате. Вие велите ќе дојдеме на таа тема што не вие отворивте. Ма може да разговараме и да дебатираме на која тема сакате исто, на таа. Исто, нема. Е па за тоа дозволете да дебатираме. Да. Велите... Знам што ќе кажете, многу пати кажано од ваша страна. Добре. Колешке, дозволете ми. Плоча пуштена, да не ви помага сега новиот како беше гатач на Мицкоски, вам да не ви помага за удебат. Не, немаме работа. Моабетот ми беше треба, немате јасен став во однос на преспанскиот договор. Велите ќе го поништиме. Како сте вие проевропска партија, која сакате да ја гледате Северна Македонија интегрирана, а велите ќе го поништиме преспанскиот договор? Тоа е прво. Ние бевме како против велите... преспанскиот договор, колега? Колешке, јас зборувам, сега мислам дека колегијално е да се слушнеме. Добро. Значи, прво, немате став по преспанскиот договор. Велите дека ќе го поништете. Проевропска партија нема да посегне да го поништи преспанскиот договор, затоа што токму преспанскиот договор. Што? И отвори портите отвори, на Северна Македонија отвори, кон Европската... Дозволете ми. На народот му велевте, дозволете само ми, што ќе се реши проблемот со името, душица, вратите се отварат, мети млеко ќе да тече, тоа е најголемиот проблем е што ВМРО ДПМН не го решил. Вие го решивте да ви како што го решивте. Да каде Европа, кажете ми? Знам дека ЕВВ подсетува да дека треба уште многу реформи да проведат. Ке си влегуваме во збор, не е проблем. Ако сметате како што за се што правите непочитување на правилата на игра, најлесен проблем е тоа. Немате став. Преспанскиот договор ги отвори вратите на нашата држава кон Европска унија и кон НАТО. И тоа е факт. Свесни сте дека нема тоа, НАТО... Тоа е непобитен факт. Без тоа немаше... Свесни сте, колешке, дека нема не НАТО... Не само тоа. Дозволете ма ми, не е само тоа, колега. Не се нервирајте не сад. Гледам цело време. Ма воопшто не сум нервозна. Цело време ма да бе нешто се сме. Па се да не треба и да не мрдам според вас. Да молам, Тановска, да молам, Костадин. Да се доискажам. Вархиево... Кеј ти дозволам. Вархиево обраќањето вчера, освен што побара да се реши
Законот за јавно обвинителство, го цитирам. По изборите се надевам ќе имаме сигурен партнер во владата и веќе изразив мојата подготвеност да работиме со кој да води таа влада. Клучно е спроведувањето на преспанскиот договор без оглед на тоа која ќе биде следната влада и сметаме дека договорот со Бугарија исто така е приоритет кој треба да продолжи. Во соопштението од вашата партија по средбата со Вархеј на вашето раководство, реформи, дека ВМРО ќе врати државата на брзи реформи, брза трака, исполнување на европските стандарди, сте кажале дека државата пати и владата особено од корупција и криминал според соопштенијата ваша. Претанскиот договор... Известен е еврокомисарот за сите случувања во државата. Претанскиот договор не се споменува. Последната изјава на вашиот лидер беше дека доколку освоите двотретинско мнозинство, ќе го промените уставот. За тоа потоа. Значи тоа после 12 април. А за реформите кои што можеше да се... без приспа, ева, ви го... Константинов, ве молам. Страшно. Вархеј, ви го цитирам. Знаете што? Преспанскиот договор беше договорен на сила. Се тргна ВМРО да помане од преговорите, си го подпиша како што си го подпиша, се изгласа да се оди на референдум без да се ратификува договорот и така натаму. Знаеме како заврши референдумот против волјата на народот, зборувам за волјата на народот. Дали волјата на народот беше таа што СДСМ ја реализира? Дали вие си... Факт е. Затоа не случајно ја споменувам волјата на народот. После 12 април ќе ја видиме како ќе биде составот во парламентот. Волјата на народот. Волјата, па чива волја. Дали вие преку чива волја си ти станат пратени, колега Костадинов и ја и сите ние. Колешки, волјата, вие ја погазивте волјата на народот. Ја изигравте волјата на народот и насила го променивте името на оваа држава. За жал, со промената на името, ниту датум добивме, вие го прославивте многу пред тоа. Вие ќе го спромените... Реформи не спроведовте, имаме само криминал, корупција, економија тоне, криминал цвета, долгови растат, што уште да ви набројувам? Што уште да ви набројувам, освен според вас, успешниот преспански договор, кој што не ја доведе Македонија на прагот на Европа. Не ја доведе. Навистина, не гледам начин како можам да ја реплицирам. Затоа ја споменам волјата на народот. Дајте, како кога Еврокомисарот за проширување вели дека... Значи, јас ви кажам, клучни се договорите, како? Затоа после изборите на 12 април. Како ќе го сменат уставот и да добијат двотретинско мнозинство безбеден терен, господине? Не верувам дека ќе го сменат. Искрено ја кажувам, ја толку добијат двотретинско. Ја гледам и новото раководство на ВМРО се проевропски ориентирани дефинитивно и не верувам дека можеби тоа е само за кампања зборот, нивно право е тоа. Ја мислам дека не треба да се чепне тоа. Било кој да победи на избори не е во ред да се смени нешто што за кој што стоја НАТО 85. Не, за промена на уставот треба и Бадентер. Ама знам. Дали не Ниједна албанска партија нема да гласа против тоа, сигурно. Барем ја што ги знам овие, ако не се створи некоја албанска партија која би била поинако. Од овие што се постоечки имаат барем по еден пратеник, ниједен не е против преспанскиот договор. Сите беа дел од тие 80 гласа кои што гласаа за смена на уставот. Така да од сега можам да речам најверојатно многу проблем ќе има ВМРО и ако има мнозинство, да има Бадинтер за да го смени устава. Јас само ќе ве подсетам, мислам дека, корегирајте ме ако грешам, Зијаден Села, мислам дека имаше една изјава пред да дојде до референдум, до промена на устав, мислам дека беше Зијаден Села, корегирајте ме уште еднаш ќе повторам, кога кажа дека многу се чувствува непријатно, што тој треба да решава за судбината на македонците по однос на името. Мислам дека беше Зијаден Села. Апсолутно, да. Така беше? Да. И не, тоа е болка, луѓе. Не само Зијаден Села, за секој човек е тоа болка, дефинитивно. Болка е тоа. Ние сочувствуваме со нашите... Изигрување на волјата. Да се вклучам во дебатата, не станува збор дали нешто е болно и тешко и големо и крупно прашање, да се оди, на... што е по-голема болка? Ама ни со тоа не отидовме напред со оваа власт. Колешке, молам, дужицата молам, аз навистина не знам како да најдам начин да... Ајде одговори, јас сакам да ве прашам, ви молам... Конкретно, прво морам да одговорам на колешката Стојановска. Преспанскиот договор, имавме референдум, на референдумот масовно го поддржаа граѓаните. Тензус не се пусти. Дали на македонците, па јас верувам и на албанците во Македонија и на сите етнички заедници во нашата држава, не им беше најпријатно да гласаат за промена на уставното име. Еве и мене,
како пратеник од СДСМ, како пратеник од СДСМ, не ми е најпријатно нити некој од СДСМ имал желба заради било што да дојде до промена на името. Но полошо е. Замислете го само времето 11 години владење на ВМРО-ДПМНЕ. Тонење назад. Камен тек кој што ќе се запамти во нашата историја. Како не треба да функционира една држава е 11 годишното владење на ВМРО-ДПМНЕ. Дали можевме без преспанскиот договор да одиме и да се интегрираме кон НАТО и кон Европската унија? Не. Да само за 2,5 години по завршување конечно на владењето на ВМРО-ДПМНЕ. НАТО е веќе техничко прашање, очекуваме сега оваа година и конечно и официјално да станеме 30-та членка на НАТО алијанса. И тоа е за подценување. Молам? Го добиеме ли датумот? Ние направивме се што беше потребно од наша страна за да конечно добиеме датум за преговори со Европската унија. Буквално се направивме. Прашувам бидејќи дали малку не би сакал да зборувам на преспанскиот премногу така се осврнавте. Така а друга домашната работа? Домашната работа може да зборуваме на тема економија, на тема сработано. На тема економија. Не зборам во однос социјал, на ЕУ, во однос на кој дел од? Делот критиките кои што ги слушнавме да речеме од францускиот амбасадор. Еве особено во делот јас верувам дека проблем е правосудството. Во делот на правосудството дававме шанса за тоа што не сакаме на било каков начин да го правиме или да некој од државата помисли дека на било кој начин СДСМ како партија на власт допира до судството кое што треба да биде независно. Не спиевте премногу на увото, го решивме имате и готово е се? Не, апсолутно. Работевме напорно, точно дека како крупен проблем кој што беше решен, за жал, ги земаше и моментот и времето во однос на телевизиите, крупен настан се како преспански договор. Може би другите работи кои што ги правевме во однос на внатрешните реформи, а кои што беа исто така важни, не доаѓа... За новинарите се треба? Не, апсолутно не. На ниједен начин не кажав така. Но секако преспанскиот договор беше во фокусот на јавноста, затоа што така и треба да биде. Но вие велите, дали не спиевте само на тоа уво? Апсолутно не, заради тоа што во текот на реализација на преспанскиот договор цело време се носеа реформски закони, се носеа нови одредби во државата, се работеше во државата на секој можен план и во делот на труд и социјал, и во делот на здравство, и во делот на правосудство би рекол, и во делот на економија и финансија. Ја не се согласувам. Се согласувам за преспанскиот договор, меѓутоа паралелно со преспанскиот договор затоа и кабинетот, владиниот кабинет од 28 министри, ако не се лажам, или 26 министри колку се, требаше да се тераат и одредени работи за кои што ја воопшто не се согласувам со вас. Кажете ми една нова изградена болница за 3 години. Кажете ми една инвестиција во некое училиште, освен едно училиште во Скопје. Друго, кажете ми, ја како единствена опозициска урбана општина имав кров на едно училиште. Ве молев цело време министерот за образование да ни даде пари и на крај моравме да најдеме да платиа општината и да најдеме донатор. Тој што беа од UNDP и Швајцарска амбасада. Ни еден денар инвестиции во една опозициска општина. Ни еден денар. Не се согласувам. И со покривот се пофали за во гости Вардичар. Да, кажа дека тој го реализирал. Па грешно го информира. Јас не можам да ги знам програмите на сите општини. Кажете ми, верувам дека ние сме единствена опозициска урбана општина, единствена. Нема Кавадарци веќе со вас. Како не? Кажете ми друго началникот колку што знаме од ВМРО-ДПМНЕ. Не, со вас. Сега ако кажеме дека е избран како од ВМРО. Како со вас? Па доаѓа на секоја партиска средба што се одржува во Кавадарци. Која партиска средба? Па беше се што за разлика на прав пат сме таму. Кога ВМРО-ДПМНЕ владееше. Ја не сум против тој градоначалник, човек способен... од владата не стапна во Струмица, зошто да не дадеме шанса? Еве и во гостивар, јас верувам дека премиерот Заев доаѓал во гостивар, верувам дека министрите доаѓаат во гостивар. Дојде само на комеморација која се случи со собраќајната на сојата. Не знам агендата на министрите. Јас ви кажам, ни еден министер не сгази во гостивар. Освен за ингеренцији доаѓаа да ги земаат, друго ништо. Во однос на за жал. Тоа што е направено. И ова однесување, на централната власт со опозицијските општини, јас зборам конкретно за гостивар, ме подсетува многу на времето на бившиот решим.
Иако делот тој режим е кај вас. Зборувате за едната половина инвестиции, зборувате за граденки, зборувате за да, кажете ми еден ден, еден ден, да, повеќе нормално, ако сакате, може да ви прочитам. Кажете ми една инвестиција, освен имате фитнес, отворен фитнес центар или изгалиште, сезонско изгалиште. Кое што се расипа, кај беше? Каде, во Гостивар? Во Гостивар. Само за Гостивар ме прашувате? Ја ви кажувам, оти знам за Гостивар. Нормално дека знаете. Други опозицијски општини, нема. Секоја почит спрема вас. Но не можам да зборувам само за Гостивар. Ингеренции, аби јас зборувам конкретно... Јас можам да зборувам за државата. Овде сме во дебата, што се имаме направено. Можам да зборувам за детски град. Зошто не молам, кажете ми една нова болница. Зошто велите, еве, јас ги сликам, последно време ги сликам единствено министерство кој што ви беше успешно е Труд и социјална. Болницата во Струмица е веќе во завршна фаза, господине Таровари. Една болница кај што сте инвестирали. А во Штип се, мислам до каде, кошто сакавте друг град да спомнеме. Ако полемизирам, не. Да се е можно, само што збориме за, збориме за конкретни работи. Се, ако ви е непријатно... А јас една дегресија на направо, околу нова коалиција се е можно? Има тако некои преговори? Нас не е целта да ја победиме Дуј. Потоа бројките Душица, ние не избираме коалицијски партнер. Кој што ќе победи од македонскиот блок, ние ќе седнеме и ќе разговараме. Многу едноставно. Една математика е, втора е бројки, значи, и второто е програмска компатибилност. Нема филозофија, не го бираме коалицијскиот партнер ние. Туку тој што ќе биде мандатар, тој ќе избира по бројки. Веќе и падна и како беше принципот на формала. Победник со победник. Тоа више отиде. Апсолутно. Сакате за граденки, сакате за спортски сали во училишта, сакате за патишта, сакате за гасово, за железничка инфраструктура, за болници во Кавадарци. Еве опозицијска општина е Кавадарци. Горет, горет. Еве и Гостивар. Имаме инвестирано. Премиерот неколку пати кажа. Воопшто не се трудите. Кровот на училиштето кажа, нема ни еден ден во владата. Не знам, ама сега овде не сме да преговараме, јас не сум во владата. Ама јас ви кажам, имате проекти кои што можете да ги аплицирате единствено во бюрото за регионален развој. Аплицираме, знаете како ни велат? Гостивар. Зошто ми ние не сме во Македонија и ние сме граѓани на Македонија. Немојте на тој начин да ги поставувате работите, аз верувам дека не е така. Верувам дека ако некој проект е одбиен, веројатно имал. Ама не, не, може не. Би. Кажете ми еден. Кога документација, двајца гостиварчани се и ви го тврдат спротивното. Може би проектната документација не била комплетно ама, еден проект ќе најдете, еден денар, оти и таму живеат 80.000 граѓани на Република Македонија кои што платјаат даноци исто како сите други граѓани. Барем еден денар ќе инвестиравме, не едно нешто ќе направиме. Јас сум сигурен дека се инвестира во Гостивар. Ете, кажете ми најде. Јас сум сигурен дека се инвестира. Значи имаме Биро за регионален развој. Ја не ви велам ова тенденциозно, ова најискрено ви го велам. Не знам дали не е тенденциозно, не сакам да верувам, сакам да верувам дека не е тенденциозно. Но се надам дека немаме ништо против, освен што ја имам проблеми во секојдневно функционирање од владата. Ќе имаме прилика еве утре, задутре да ги извадиме проектите кои што се инвестирани во општина Гостивар. Најверојатно ќе ви кажете јас што сум направил како општина, ќе ви кажете дека вие сте ги направили. А и нема ни време веќе за реализација. Пауза за реклами. Добро дојдовте назад во студиото на 24 анализа, како што успеавте да видите, дебатата продолжи во текот на рекламите, кое што се договоривме дека веќе ќе ја префрлиме повторно на централна политика. За оние кои што се вклучуваат сега во 24 анализа, Дафина Стојановска, ВМРО ДПМН, Ерван Таравари, Алијанса за албанците, Костадин Костадинов, СДА САМА. А вториот дел, јас сакам да ја почнеме, да го почнеме за она што не очекува. Избори, кампањи, партиски анкети, калкулации и така натаму. Кажав дека е мачно пред изборијето, меѓутоа пред да ја отворам со прво прашање, тука сакам да слушнеме изјава телефонска која што денеска за телевизија 24 ја дадоа од Алтернатива, господина Таравари, посебно вие обрнете внимание. Веруваме дека во кратко време, значи се работи за денови и утре за утре може да дојдеме до конечен исход околу овие преговори. Што се однесува до вклучување на било која трето или четврта опција или политичка партија, за нас останува ставот и на претставителството и на сите органи на партијата, дека првенствено треба да го довршиме и завршиме
договорот или преговорите со алијансата, тек после заеднички ќе констатираме дали има потреба од надоградување на договорот со било каков друг субјект. Господине Таравари, кога кажа во најавата дека уште не формирана трипартиската коалиција во албанскиот блок се растури, вие рековте сте уште не е растурена. Да. Меѓутоа алтернатива, барем според мене, многу доволно јас. Видете, и Беса пред две недели викаше дека не седнува со алтернатива. И сега, после притисок и од нас, и од наши блиски пријатели, невладени организации, почна и префатија да бидат. Зборувате за меѓународен фактор? Па, пријатели наши. Луѓе кои што имаат влијание во обштеството, им вршеа притисок и успеавме да ги убедиме дека можеме да бидеме три партии заедно. Моментално уште 3-4 дена ќе инсистираме ако успееме и со алтернатива истото. Ако успееме да биде тројна коалиција, мислам дека разликата алијанса, алтернатива и БЕСА спрема ДУИ ќе биде сигурно два пати повеќе пратеници, 14-8, 14-9, барем според нашите математики, кои што ги вршиме само во изборници единици 1, 2, 5, 6, и тоа на испитаници албанци од 1000 до 1200. Имаме 4 анкети последните 2 месеца. Имаме и теренска анкета. Моментално нас ни треба една партија за да победиме тој. Меѓутоа, ако бидеме и двете партии, синергијата ќе има ефект и мислам дека ќе биде ќе дојде до смена на власта и албанците заслужуваат после 18 години да се случи тоа. Да бирате помеѓу Билока сами Ефрем Гаши? Ние ги имаме сите математики. Не, имаме математики, овде нема емоции. Ги имаме нашите математики, кон крајот на неделата ќе имаме централно председателство, ќе ги кажеме, ние сме преговарали и со едната и со другата страна, не можевме да ги седнеме заедно. Меѓутоа, паралелно и тие беа транспаренти, и едните знаат дека преговараме и со нив и со нив, за да најдеме евентуално заедничко решение. Нормално имаме и фасилитатори кои ни помагаа во тој процес. Меѓутоа, ако не успееме, ќе излеземе пред централно председателство, ќе ги извадиме сите бројки. Што зборуваат бројките? Па, нормално има една опција со која што од овие, ако дојдеме во ситуација да избираме една опција која што многу повеќе ни одговара, ја не би ја кажал денеска јавно. Значи да не инсистирам. Не, да. Би сакал тоа централното председателство, може би не е секогаш се во бројките. Некогаш и во принципи и во програмска компатибилност на партиите, ќе видиме, би сакал таа одлука дефинитивно да ја донесе централното председателство на партијата. Становска анкета ја кажав многу, последната на МЦМС, вие ја споравте, односно раководството на вашата партија, меѓутоа, освен рейтингот, каде што заостанувате според таа анкета на МЦМС зад СДСМ, има еден интересен податок, слушајте го Костадинов, истото и за вас ке биде прашањето. 53,9% од испитаниците сметаат дека владата не заслужува да биде реизбрана, но ништо повеќе, 58,7% од испитаниците сметаат дека ни опозицијската партија не заслужува да ја води следната влада. Знаете како анкетите, сега вие ја издвоивте само таа на МЦМС единствената каде што имаше негативен... Последна, мислам, не каде што? Okay, тоа... Не, имаше, мислам, и вчера други каде што Ири или Беа, како добро, беше кажете? Водство од 80.000 гласови или 8%, се засмеавте или се закашлавте, може би од грипата, да? Анкетата, главната анкета ќе биде на 12 април. Многу пати знаеме, ние многу изборни циклуси сме поминале. Многу пати се случило и анкетите да не се реални. Луѓето веќе се научија, се изморија од анкетирање, особено телефонски, и мислам дека многу малку се осмелуваат на телефон да ја кажат вистината. Значи, вистината ќе се дознае, односно главната анкета, ќе се дознае на 12 април. Кажете ми ја вашите внатрепартиски анкети, како стоат бројките таму? Мислам дека според нашите анкети имаме водство од 100.000, не од 80.000 гласови, но тоа за нас воопшто не значи дека ние треба да се олабавиме, да спиеме на тоа уво дека СДСМ се катастрофални лоши, народот е разочаран од нив, напротив, ние суште по засилено темпо работиме, имаме веќе направено една нова агенда, завршивме со теренот со обнова за Македонија, успешно завршивме, сега повторно ќе се пуштиме на терен, потоа ќе следуваат, нели, листите со кандидати за пратеници и ќе започне официјално изборната кампања. Одиме на победа. Тоа е сигурно. Секако,
добро кажавте и последната анкета потврдува дека СДСМ. Јас се извинувам ако не е последна, меѓутоа јас. Колку што знам јавно што имаме гледано е последна анкета која што е меродавна и вреди да се коментира. Добро, спорена беше. Океј, ВМРО ќе нормално е ВМРО да помене да спори се и се што. Тие ги спореа покачување на минимална плата и зголемување покачување на пензиите, па не да спорат анкета во која што води СДСМ. Нашите прогнози се дека СДСМ ќе... Како мислите, ги споревме, морам да ви упаднам во збор, кога гласавме за тоа. Па гласавте и за Катица, а не па... Ама сега, тоа беше политички договор. Тоа беше друг договор. Тоа беше политички договор, како што нас... се е гласано за изборите. Ми остава малку мислам... на крај да завршиме така шестоко. Не е во ред. Не е во ред. Не е во ред да манипулира се односно. СДСМ се победници на наредните предвремени парламентарни избори. Во однос на коалициите, нели така, и започна овој циклус на прашања. Се уште е рано да коментираме. Нормално прво ќе коментираме во рамки на телата и органите на партијата. После ќе разговараме со нашите традиционални коалициони партнери, кои што се коалиција цело време со малите. Да видиме какви ќе бидат одлуките во рамки на телата и органите на партијата, секако и јавноста ќе биде тек после тоа запознаен. Она што е добро е тоа што СДСМ, како што кажав, на сите анкети, дури на внатрепартиските анкети, е апсолутен фаворит. Рейтингот на председателот Зоран Заев е, ако не се лажам, за 7-8%. Мустајте го рейтингот на Заев, кажете ми разлика. Стојановска кажа, 100 000 гласа според нивните анкети. 100 до 120 000 гласови разлика са да само ќе победи на наредните парламентарни избори. Затоа ќе се уверите и на 12 април секако. Граѓаните ги препознаваат убавите моменти во државата, граѓаните го препознаваат зголемувањето на минималната плата, граѓаните препознаваат зголемувањето на социјалната помош за 300%, граѓаните препознаваат сите тие капитални инвестиции, особено во однос на патната инфраструктура. Може да споредуваме во однос на владењето 11 годишно на ВМРО-ДПМНЕ. Може во проценти, може во апсолутни бројки. Сето тоа граѓаните го препознаваат. Препознаваат и вработените во центрите за социјална заштита, препознаваат и лекарите специјалисти, општите лекари, препознава и здравствениот технички персонал, затоа што имаме сериозно зголемување. Особено препознаваат младите луѓе, затоа што даваме шанса, затоа што даваме шанса на младите луѓе преку најразлични фондови кои што до вчера ги немало, заради тоа што тие пари завршувале во џебовите на криминалната структура на ВМРО-ДПМНЕ. Препознава народот, тоа сигурно. Торбата, а 11 години ВМРО-ДПМНЕ доби 8 позитивни препораки од Европската унија. Не ми упаѓајте во збор, ве молам. Зошто сте скриле? А вие како ќе ја финансирате преку законот за обојни дроги? Зошто брзате да го донесете што ви е поприоритетен од законот за јавно обвинителство? Е тоа го препознаваат колега. Дајте да зборуваме со повторно со вие можете слободно со истите ветувања да одите. Немојте ве кои патишта ги изградивте колега? Овие 2 километри што се сетивте денес се уште ги промовираше, па вие 600 километри нови автопатишта ветивте. Минималната плата за време на која минимална плата? 140 милиони евра издвоивте за покачување на плати, нереално покачување на плат. Докторите ги споменавте, се уште ги лажете докторите. Се уште им велите дека земаат 100 000 денари плата преку дежурство. Со 9 000 денари, со 6 000 денари народот препознава колега. Дали мислите дека препознава и тоа ќе ви го соопшти многу добро на сега ме обвинувате дека а да не ги грешка што сме ги зголемиле платите. Срамот. Тоа вие си го наметнувате затоа што ви одговара. Кажете ми за докторите, Лешке, кажете ми за изградените автопатишта, само за болниците последната... што ве подсети таравари, или кажете ми за градинки, која ви е интенцијата со овие 4400 огласи за вработување? Која ви е интенцијата? Гледам дека не отстапувате од тоа дека да грешка е зголемувањето на минималната плата. Лаги. Нашите лаги, ако вие се тоа лаги, да отворите фабрики, да отворите нови работни места, 9000, а не да се фалите дека вработувањето е зголемено. Да дозволете ми сега. Не што да ви дозволам се едно исто, кажувате вие програма. Вие сте противите од 2016 што... програмата што ја немате реализирано. Олег, таа не е да се нарвиат душицата, молам помогни па да можам време. Да завршам реченицата. Па немам време од вас. Со програма од 2016, че одите во 2020 на избори, со истата програма. И за програмата ќе правим. Истите ветувања, кажете ги, пошто ништо не реализирате. Една минута. Ништо не реализирате, колега.
Вие се противите зашто? За жал, ништо не реализираме. Зошто сме разголемиле минималната плата од 9000 на 14500? Зошто? Толку сака последните 2 минути на трагари да му ги дадам. Зошто сме го вовеле мерката мој дедеве? Зошто враќаме преку мој дедеве точно 7 милиони денари за 6 месеци? 7 милиони евра годишно. Се извинувам, 7 милиони евра назад кај граѓаните. Дозволете, немојте флоскулите, не поминувате. Поценувајте граѓаните, ве молам. Политички флоскули не поминуваат. Кои политички? Вашите се политички, а моите се факти. Дека километар пат не изградивте, дека тендерите ги делевте меѓу ваши луѓе и фондовите за инвестиции. Па како доста? Црнила од устата ви. Црнила вие направивте во државата. Еве јас ви кажам зошто не. Еве јас ви кажам зошто не. Само со мерката за субвенционирање на придонесите за компаниите кои што ќе ги зголемат платите до 6000 денари за 2 месеци 92000 работници добиваат поголеми плати. За кои компании? За кои компании? За сите компании кои што ќе поднесат. Не е така. Ајде, не манипулирај. Таравари крај. Не е така. Па дајте аргументирајте. Јас се останав должна на гледачите да кажам, ви неколку пати ги споменавте дури. Колешката нема нити аргументи, нити факти, освен тоа. Може ли јас да кажам нешто, ви благодарам. Жалам, го споменавте ДУИ, жалам, јас останав должна на гледачите да кажам дека ДУИ беа поканати да испратат представник на оваа дебата, меѓутоа не одговорија воопшто на поканата за гостување и за гледачите и за вас. Затоа не се тука, не дека не се поканете. Може ќе имавме двојни жестоки. Двојност на дебатата. А кажете ми, во однос на рековте според вас, доволно ви една партија за да бидете ДУИ, што доколку изгубите на избор? Ништо, ја не верувам дека ќе изгубиме. Знаете, ама што доколку изгубите? Дали нормално се губат избори и тоа е делот играта мора еден. Промена лидерска уставка, вие не сме ни размислиле. Знаете како е? Ние гледаме во Косово кој што има страшен импакт и во Македонија, посебно во кај албанците. Таму се случија промените. Ама влада никако не се случи, господине. Идната недела ќе се случи влада таму. А групата на ДУИ, подржувачите на ДУИ, тие што подржуваа, значи големиот брат им беше во Косово, овие се малите браќа, се им падна. Јас се надевам дека и овие ќе паднат, ќе видите. Повеќето анкети што се прават од македонските партии, и таму е сооднос од некаде 5:4, ако ги симплифицираме. Меѓутоа, бројот на анкетирани е многу мал, 300-400. Ние овие два месеци, ви реков, имаме 4 анкети, од кои што една е теренска и тука сме. Само една партија ни треба за да ги победиме. И јас сум сигурен, посебно во 6-ка и 5-та изборна единица, дури се и сами сме пред нив. Меѓутоа, за единица и двојка ни треба добар коалицијски партнер за да ги победиме. И ќе видите какво е расположението анти-ДУИ во албанското население. Дури, можам да речам, 10 пати повеќе од колку што беше анти-ВМРО 2016 година. Ама вие не се типата условно за гласови само со ДУИ и сада само имаше конто од албански гласови на последните парламент. Имаше, меѓутоа има огромно разочарување во албанскиот блок од СДСМ. Искрено, еве сега имаше претседателски избори и ги видовме. Значи, страшно разочарување, очекуваа многу албанците и Заев имаше историска шанса да биде Тито во Македонија, меѓутоа не го искористи тоа и веќе има страшно разочарување кај албанците. Јас се да само ќе зема одреден квантум на гласови албанци, меѓутоа тоа ќе биде минорно во однос на тоа што го има во 2016 година. Не очекувам да биде минорно во однос на 2016 година. Јас кажувам според анкетите, се повикувам на анкети. Ние сме политичка партија која што е отворена за сите, кај нас има и албанец и подпредседател, кај нас има и турци, кај нас има од сите етнички. Од сите етнички заедници, и тоа е иднината на македонската политика. Не сакам да ја гледам во иднина македонската политичка сцена со национални партии, туку со партии отворени кои што ќе се борат со програми, платформи јасни, кои што ќе значат подобрување на квалитетот на живот на граѓаните. Националните партии, затоа што сите сакаме така. Меѓутоа, не само да земете гласови, туку и да кандидирате некој кандидат. Ние двајцата никако не ме дозволувате да се да искажа.
На колку сите ние треба да се авански гласови типирате во стануваат? Не би сакал да типувам во бројки, но секако сериозна е сериозни се очекувањата на СДСМ во однос на албанските гласови, секако не само на албанските гласови, туку гласовите и на другите етнички заедници, секако особено еден сериозен гласачки блок ќе повлечеме нормално од македонскиот блок, секако. Како што кажав, баш заради тоа што го спомна Таравари дека и тој сака да не гледа национални партии, мораше да превземаме чекор, а тоа е реализацијата на концептот едно општество за сите, кој што до ден денеска ВМРО-ДПМНЕ не го критикува. Се извинувам на претседателски избори со најдобриот можен кандидат. Сосема на кратко да ја довршам, мислата. Токму заради отпочнување на реализацијата на концептот едно општество за сите, јас додека гласав во собрание со моите колеги, мајка ми и сестра ми во Струмица беа под полициско обезбедување заради тоа што ВМРО-ДПМНЕ имаше инструирано низ нивните штабови по општините, секако овде и во градот Скопје, да се прават секакви протести, да се извикува против оние кои што гласале кон имплементација на законот за јазиците. Секако така е така. Ова го чувавте за крај, можеби, аз за крај нема да бидам како вас толку ниска, само ќе ве подсетам на периодот помеѓу двата изборни круга од председателските избори. Да се подсетите како покајнички се однесувавте кон народот, видовте колку е часот, па ветувавте метли, ветувавте промени, ништо од тоа. Сега блиску сте до таа состојба, кога почнувате полека, па ќе биде, па не стигнавме, па дадовме шанса на процесот. Подсетете се на тој период, ве молам, затоа што се што не направивте, се ви стои вас на грб. Се што ветивте не реализиравте, реализиравте она што не го не, затоа, за крај е многу лошо да го обвинувате ВМРО-ДПМНЕ. Многу лошо е да го обвинувате ВМРО-ДПМНЕ. Јас на вас дека 27 април се случи баш заради тоа што сакавме во државата албанец, и тоа го постигнавме, албанец да биде председател на собранието. Сега сакате да соберете поени од албанците, не, но да знаете и албанците, и турците, и македонците немаат едно општество за сите, ниту имаат поубав живот со вас. Апсолутно не. Ниту една етничка заедница. Кратко и со дијалогом. Би сакал да му кажам на господинот Костадинов, дека по председателските избори има 4 албански партии во владината коалиција. Со сите тие 4 партии, роми, турци, албанци, едва и поминавце со 4-5 илјади гласа над ВМРО. Значи беа ДУИ, беше НДП, беше ДПА и беше Алтернатива. Со сите заедно, тие гласови, едва и поминавце со 4 илјади гласа. Јас сум за општество за сите. Ама јас сум искрено за општество за сите, не како вас. Вие кога ќе кандидирате, не сте, кога ќе кандидирате албанец, например, во Битола да биде градоначалник, тогаш ќе ви верувам дека, пример земам, или во една средина кај што има мал процент на албанци, тогаш ќе ви верувам дека вие стварно размислувате. А ја навистина верувам во тој концепт и се надевам додека сум жив, ќе биде реализиран кога тоа е во Македонија. Само со заеднички напори сите заедно може да реализираме концепт. Абсолютно, инсистирам за тоа. Концепт како, меѓутоа, како искрен, што треба само, да постои, не како само, што треба да постои во државата. Не само да биде утопија за да се земаат. Но да го подсетам Таравари, пошто бидејќи му бев против кандидат на локалните, може да се случи и македонец да биде градоначалник на Господа, зошто нели? Да не? Зошто да не? Е, така. Чиф концерт ќе победи на 12 април, ќе кажат граѓаните, а до тогаш телевизија 24 анализа ќе има уште многу дебати, се надевам и во истиот состав. Ви благодарам што вечерва бевте дел од 24 анализа. Почитувани, ви благодарам за вниманието и за довербата. Останете со телевизија 24.